За жал, утрово остружени и вознемирени од лажна дојава за бомба. Значи, дојава за бомба во самото училиште, полициски службеници влегле во училиштето, пошто ги информирали учениците да го напуштат училиштето од прва смена. Значи, настанот било околу 10 часот. Учениците излегле од задниот излез од училиштето, а полициски службеници и специјалци од Скопје и од СВР Охрид веднаш на терен ги разгледувале автомобилите за каде што имало дојава. Официјално станува збор за автомобил со бугарски регистарски таблички за кој што била дојавата за бомба. По увидот и од кога се констатирало дека е лажна пријавата, се вратена е, продолжена е наставата во училиштето, но со учениците кои што биле во втора смена. Директорот на училиштето Лију вели дека брзо се смирила натоста помеѓу учениците од кога се констатирало дека станува збор за лажна дојава за бомба. Контактиравме со портпаролот на секторот за внатрешни работи од Охрид Стефан Диновски, кој што нити ја потврдува нити ја демантира информацијата, само кусо каже дека за многу кратко време СВР официјално ќе излези со соопштение за овој настан кој што ги вознемири стружани утрова. Така да остануваме и чекаме официјално од СВР да пристигне соопштението, пошто секако дека ќе ве информираме и ќе се вклучиме во живо на телевизија Нова.